Денес во општина Пробиштип се одржува турнир на ветерани во борење. На турнирот ќе присуствуваат повеќе ветерани од источниот дел на Македонија, како и од цела држава. Ждребката одреди домакин на средбата на борачи ветерани да биде борачкиот клуб од Пробиштип. На средбата се очекува да присуствуваат повеќето од ветераните на Македонија, од сите клубови. На самата средба ги очекуваме да бидат присутни, како до сега на другите, ова е шеста поред средба на борачи ветерани, да бидат присутни и великаните на македонскиот спорт, кои потекнуваат од борењето, како нашиот трократен олимпиец и на спортист на веко Зоран Шоров, олимпискиот победник Шабан Трстена, светскиот правак, европскиот правак Шабан Сиидиу и пуно други големи спортисти кои се дале голем придонос за спорту у Македонија, посебно за борењето. На дневниот ред на денешната средба на ветераните борачи ќе бидат доделени многу награди и признанија, инаку ова е шеста средба на ветераните борачи во Македонија.